До крајот на 2023 година треба да се комплетираат сите инфраструктурни зафати кои се планирани во проектната единица. Имено во договорот за започнување на проект кој беше потпишан на 2 април 2018, финансиран од Европската Унија и кофинансиран од Влада на Република Македонија во износ од 442 500.000 евра за реновирање на двата гранични премини, Богородица и Дојран. Инфраструктурните зафати ќе овозможат создавање на современи услови за давање на поквалитетни услуги на сите премини, што за економските оператори, превозниците и патниците ќе значи олеснување и забрзување на движењето и на стоките, како и создавање на дополнителни услови за контрола и заштита на граѓаните. Поддршката на Европската Унија, како и на Владата на Република Македонија, преку реализацијата на овој проект, ќе даде голем придонес во олеснување и забрзување на царинските и граничните постапки и подобрување со прекограничната соработка. Надградбата на објектите ќе ја зголеми пропускната моќ на преминот на стоковни пратки, ќе ги намали и времето потребно за вршење на гранични формалности и ќе ја подобри инфраструктурата за примена на современи средства за инспекција. Царинската управа, преку проектот за користење на средствата од програмата на ИПА за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција 2014-2020 година, ќе го комплетира и реализира целосниот проект.